Секој граѓанин ќе има можност да види каде се третира побрзо, каде резултатите се најдобри и каде има потреба од унапредување. Повеќе нема да има бројки што се кријат по фиоки. Ќе има отворени, разбирливи и мерливи информации во функција на континуирано подобрување на здравствениот систем. Третиот столб е професионален развој и зајакнување на човечките ресурси. Знаеме дека здравството не може да функционира без луѓе кои го оживуваат секој ден. Го зајакнуваме обучувањето на лекарите и на медицинските сестри, ги квалификуваме директорите на болниците и на сите центри и јасно ги разграничуваме клиничките од менаџерските услуги. Ќе бараме професионални стандарди и ќе бараме системи за акредитација кои гарантираат квалитет и одговорност во секоја јавна институција. Четвртиот столб е одржливо финансирање и фокус на превенција. Ќе го напуштиме слепото финансирање. Болниците ќе бидат поддржани според популацијата што ја покриваат и резултатите што ги постигнуваат. Следиме во реално време фондови, лекови, договори и донации. Воведуваме ново партнерство со ЕУ фондови и доброволно здравствено осигурување, сѐ со цел